Oči široko otvoreni, vo štipi vinica, policijata pronajde lažni evra. Stanova zbor za suma od 70 evra koja dvajca žiteli novije dva grada se obidele da gi puštat vo optek. Prvi od slučaje na soves na 31-годишен штипјанец со иницијали СД. Пријавениот на 2 ноември минатата година во менувачница во Штип пуштил во оптек фалсификувана банкнота во апоени од 50 евра која ја набавил од лице од Штип. Во вториот случај, обид да подметне лажни евра имало од страна на 58-годишниот ДС од Виница. Пријавениот на 3 ноември минатата година во менувачница во Виница пуштил во оптек една фалсификувана банкнота во апоени од 20 евра со цел истата да ја замени. Во двата случаја вработените во менувачницата имале остро око и искусни прсти, па фалсификатот го препознале веднаш. Сепак полицијата истражува дали освен во менувачница обиди за подметнување на лажни банкноти имало и на други места. Ова предупредува на внимателност зашто искуството на професионалците во менувачниците го имаат малкумина, па лесно другите можат да станат жртви на трговци со лажни пари.